Луѓето од третото доба, од повеќе држави од Европа, се собраа во Цанкарјевиот дом во Лјубљана, Република Словенија, на заедничка средба во рамките на 12-тите средби на пензионерите од Европа. Оваа година е прогласена за година на активното старење, оттука интересот за присуство на оваа манифестација беше мощно голем. Република Македонија на оваа средба ја представуваше Сдруженијето на пензионери од Кочани, кое настапи како во официјалниот дел од манифестацијата преку разговори на господинот Ѓорги Серафимов со официјалните представници на Словенечкиот пензионерски сојуз, така и во културно-уметничкиот дел од програмата со настап на членовите на фолклорниот ансамбл при Кочанската пензионерска организација со солисти и музичка група. Непосредно по завршувањето на манифестацијата, одговор побаравме од председателот на Сдруженијето на пензионери од Кочани, Ѓорги Серафимов, за текот на истата и колку кочанските пензионери успеа да го свртат вниманието на словенечката и европската јавност. Сдруженијето на пензионери Кочани го оправда, ја оправда довербата пред Сојузот на Сдруженијето на пензионери на Македонија, да ние ја представува Македонија на овогодишниот фестивал на луѓето од трета доба. Вие бете сведоци да колку беме ние топло примени на овој фестивал, беме со една набиена агенда у нашата програма, имавме повеќе настапи и први и вториот ден. Нашот ансамбл беше доследен, утолку што и со својата музика, со своите понашање и со своја настап, поготово во големата сала на Цанкарјевиот дом на синоќашната емисија за кај што имаше 4 часове настап на повеќе фолклорни ансамбли, на крајот намерно бевме од домакино оставени ние да бидеме завршници на тај најголем настап на сите учесници на фестивалот. И вие бете сведоци со каков аплауз и со какви бурни овации беме прифатени од публиката и колку пати беме враќени назад. Беме принудени и на нас само се даде еден мал простор да ја продолжиме номерата за програмата за едно 2-3 или 5 минути. Се на се, ја мислам да оправдано е довербата. Бевте во посета на еден интересен пензионерски дом, каде што се сместени инвалиди, луѓето од третото доба, кои се ве хендикепирани да патуваат да одат надвор. Приредбата и програмата беше топло поздравена и од нивна страна. Па видите, за ние беше тоа еден веројатно настан, они така го и прифатија. Ние отидовме тамо, со задоволство беше ни у програмата ставено да ги посетиме ние. Едно да видиме што значи дом на пензионери, избрнување на старите луѓе, поготово оние што беа хендикепирани. И нашиот настап пред тие луѓе беше многу топло прифатен. Осетиво, ние не ќееме да ги замараме и да бидеме повеќе, например, од 10-15 минути. Али вие видовте тоа, оти нашата екипа беше вратена. Уште еднаш да продолжи. И ние беме толку пријатно изненадени што исто ни понудија да останеме и да ручаме во ние таа средина. Поширока репортажа од учеството на кочанските пензионери на средбата на луѓето од третата доба во Лјубљана, Република Словенија, ќе донесеме почитувани гледачи во петок навечер во специјалната емисија посветена на оваа манифестација со почеток во 20 часот на програмата на телевизија.